Сопре работата во судовите, судската администрација започна генерален штрајк. Со единствено барање, исплата на додатоци на плата во висина од 35%, кое барање е законски основано, сите сме единствени и можам да ја информирам јавноста дека излезноста е масовна. Значи, на подрачјето, на апелационо подрачје Штип, сите судови штрајкуваат. Значи, над 90% од вработените штрајкуваат. Истата ситуација е во цела Македонија, во сите судови. Штрајкот се одвива во судовите и се работат само итните предмети. Ќе бидат на работно место, нема да работаат, меѓутоа во определен дел од денот, организаторот си има агенда, кој суд ќе излегува одреден период и надвор пред влезните врати. Тоа ќе биде во одреден дел од денот само. Другиот дел ќе биде на работно место, меѓутоа нема да се работи. Според најавите, штрајкот ќе трае се до исполнување на барањата. Сакам да искористам можноста да ги повикам надлежните, уште од утре повторно да седнеме на преговарачка маса, да најдеме начин како ова наше барање да се исполни, на писмен пат со потпишана спогодба која ќе ги обврзува двете договорни страни. Прв пат судските работници незадоволството го искажаа на 3 декември, кога бараа измени на Законот за судска пракса. На крајот на март, три дена излегоа на предупредувачки штрајк со истото барање, но надополнето со барање за покачување на платата, исплата на ветените зголемувања од 5% и промена на работното време.